Започна поставувањето на канализациона мрежа на еден од најпопуларните туристички локалитети во Малешевијата, Равна река. Должината на оваа канализациона мрежа е во должина од 1892 метри. Опфаќа, пет крака се изработуваат и овде опфаќа околу 70 викендици и се разбира преку 200 парцели, кои дел се продадени, дел одат на продажба. Во овој дел, како што можете да видите, веќе едниот крак е во завршна фаза, другиот продолжува подоцна и, како што спомнав, во должина од 1892 метри. За поставување на канализацијата се инвестираат околу 200.000 евра, а дополнително од буџетот за наредната година се планирани нови инвестиции на оваа локација. Во буџетот кој го предвидуваме за 2019, предвидовме овде доуредување и на овие познати видиковци или летниковци со дополнителна урбана опрема, се разбира, на план е во 2019 да ги рехабилитираме и ревитализираме и водопадите и сметам дека на тој начин ќе привлечеме, со нивна ревитализација ќе привлечеме поголем број на туристи, што е од огромно значење за граѓаните на општина Пехчево и за развојот на туризмот во нашата општина. Дополнително на Равна река ќе се поставува и мрежа за мобилна телефонија, што е посочен од страна на туристите како еден од проблемите. Пред две години населбата целосно се електрифицираше, а беше изградена и патна инфраструктура на оваа локација. Равна река е една од најпопуларните туристички локации во регионот. Овде, освен локалното население, свои викенд куќи имаат изградено и голем број жители на Штип и на другите општини од регионот. Оттука уредувањето на оваа населба, која е главен туристички адут на Пехчево, не е само прашање на локален, туку на регионален туризам.